Во потрачата единица на Фондот за пензијско и инвалидско осигурување во Кочани, до денес, предпоследниот ден од продолжениот рок за поднесување барања на пензионерите за бесплатна бањско-климатска рекреација и бесплатен одмор, се поднесени 312 барања. Од оваа подрачна единица информира дека барањата се претежно од пензионери со ниски примања, кои до сега не ја користеле оваа мерка на владата и на Министерството за труд и социјална политика. Поголем дел од пензионерите од Кочанско се заинтересирани за бањско-климатска рекреација, зашто се поднесени 240 барања, додека помал дел од барањата, 72, се однесуваат на користење на бесплатен викенд. Во рамките на проектот за бањско-климатска рекреација, државата на пензионерите им обезбедува 6 полни пансиони, бањска терапија, задолжителен здравствен преглед, како и платени трошоци за превоз во висина на повратна автобуска карта. Со проектот за бесплатен туристички викенд на пензионерите им се обезбедени 2 полни пансиона и автобуски превоз до хотелскиот објект. Инако од подрачната единица на Фондот за пензијско и инвалидско осигурување од Кочани информираат дека годинава 150 пензионери со ниски примања ја користеле услугата бесплатна бањско-климатска рекреација, а додека 95 пензионери услугата бесплатна.